Лишени од слобода четири лица од Скопје, фатени веднаш откако одзеле бронзена биста од гробишта во Бутел, следува пријава. Во возило Пежо со скопски регистарски ознаки кој управувал ЗР, а и останатите сопатници е пронајдена одземена бронзена биста од две човечки тела во седечка положба, од кои едниот е поголем, а другиот помала форма, која непосредно пред тоа ја одзеле од гробиштата. Од ЗР е одземено и возилото, а сопственичката извршила препознавање на бистата. Лицата се задржани во полициска станица и по целосно документирање на случајот против нив ќе биде поднесена соодветна пријава. Значи, никогаш ја не сум видел да ги сликаат луѓето што се уапсени. Ова прв пат го гледам, ниту со дрога кога ги апселе, ниту со оружје. Значи, никогаш не го правеле ова. Ја не знам на кој гениалец таму у МВР Ама не, му текнало ова. Види, они, или можда се овие толку спремни, па некоја плоча потрнани унутра одоздола. Да топат бакар макар, што би рекол премиерот, кабли мабли. Кабли мабли, бисти мисти, споменици моменици. Плочи мочи. Голема акција макција. Голема акција. Апсење мапсење. Дали е решен овој случај, ако може? Украден споменикот на 10 бегалци од паркот Жена Борец. Четврти месец 2025. Овој ќе го најдете да ги сликате тие? Карши собрание, у строг центар на град. Safe City ќе магистрира Панче. Кој Safe City бе, човек, гледа? Safe City. Кај е овој споменикот? Децата бегалци?